debatojmë. Patjetër se do të debatojmë për aspektin. Janë eva politički založnik ili politikata e nejzin založnik, beše temata vo sinokešnata emisija Klik Plus. Новинарот Арбен Раткоцери ги обвини албанските партии дека не се доволно ангажирани случајот Монструм да го преземе специјалната обвинителка. Ако специјалната обвинителка за приоритет го има барањето на Груевски да го истражи случајот Пуч, а барањето на Заев за случајот прислушување, може би и вие, како дел од преговорите, требаше да инсистирате да биде вклучени случајот Монструм. Ако барањата поставени од 20 македонски лидери беа прифатени, тогаш зошто и овој случај да не биде истражуван од специјалната обвинителка? Пратеникот на ДУИ Талат Џафери, одговарајќи на ова прашање, истакна дека специјалната обвинителка целосно ја има поддршката на меѓународниот фактор и дека незаконските прислушувања не ја обврзуваа да се занимава со случајот Монструм. Законот од правен аспект е јасен во членот 2 став 1, кој ги вклучува властувањата на специјалното обвинителство за незаконските прислушувања во периодот од 2008-2015, што подразбира 1 јануари 2008 година до 31 декември 2015 година. Тоа значи дека случајот не се исклучува од нејзините обврски, дури и повеќе ја обврзува обвинителката во посебна форма да се занимава со случајот Монструм, поради фактот дека лидерот на опозицијата неколку пати материализираше од овој случај. Членот на раководството на ДПА Мита Синбекири ја истакна потребата да се истражуваат и случаите со изборните манипулации. Обвинителката треба да се занимава токму со предметите на изборниот систем, како прво случајот со наполните избирачки кутии. Второ, не треба да се исклучи предметот Монструм. И во врска со ова, во септември изјави дека се работи за параекселанс монтиран случај. И сега произлегува едно друго прашање каде имаме албанци со спротивставени ставови. Подобро да нема ниту еден албанец отколку да има, а да не работи воопшто. Универзитетскиот професор Осман Кадриу истакна дека и во минатото, па дури и сега, имало политички монтирани случаи против албанците. Случаите Монструм, Сопот, Бродец, настанот во Куманово. Овие случаи според кривичниот законник се квалификувани како конкретно терористичко дело, организирање на тероризам и така натаму, додека во внатрешноста на овие настани постои политиката. Во овие процеси, посебно тие што имаат судска завршница, постои нагласена неправда против албанците во Македонија со монтирање на политички процеси. Според професорот Кадрио, специјалната обвинителка е целосно независна и ниту една друга институција нема право да навлезе во нејзината работа на разрешување на конкретни предмети.